Добар ден, започнуваме со дневникот на Канал Плюс. По повод празникот Свети Кирил и Методи во овие вести повеќе за тоа како се слави овој ден во градовите во регионот. Продолжуваме по кратката најава. Денес православното христијанство го празнува денот на сесловенските просветители и учители, односно денот на светите солунски браќа Свети Кирил и Методи. Од 3000 до 4000 сезонски работници од истокот ќе заминат на печалба во Италија. Возрастната граница е од 20 до 60 години. Од територијалната противпожарна единица апелираат да не се пали сувата трева која може да предизвика поголема штета за околината. Сточарите и земјоделците да ја косат тревата. Денес православното христијанство го празнува денот на сесловенските просветители и учители, односно денот на светите солунски браќа Свети Кирил и Методи. По повод празникот во штипската населба Баби, во недоизградениот храм Свети Кирил и Методи, содржа се народен собир на кој присутните имаа можност да присуствуваат на водосветот на храмот. Градоначалникот на Штип Илчо Захариев им го честита празникот на сите православни христијани. Денеска е Свети Кирил и Методи. Овие двајца светители се посебно важни за словенските народи. Светите браќа Кирил и Методи се основоположници на словенската писменост и литература и се заслужни за културниот развој на сите словенски народи. За словените се важни не само затоа што им ја дадоа азбуката, туку и затоа што ги доведоа пред вратите на вистинската просвета, тоест пред Христа. По повод празникот, градоначалникот на општина Штип упати честитка до сите граѓани. Сакам на сите православни верници од нашиот град и од Република Македонија да ги учествуват еден од нашите најголеми празници Свети Кирил и Методи, кој е на 24 мај. Свети Кирил и Методи се дар од Бога. Всушност, кога Господ ги одредувал што да подели на секој народ, значи кога ги давал оние убави работи, на македонскиот народ им ги дал Свети Кирил и Методи, а потоа и нивните ученици Свети Климент, Наум и останатите. Тие ја напишале глаголицата, нашето писмо. Тие се она духовна врска и наше обстојување. И затоа верувам дека со едно достојно почитување и чествување на тој празник ќе направиме се за да им се заблагодариме за она што го направија некаде пред 11 век. Денес по повод празникот во штипската населба Баби, во недоизградениот храм посветен на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи се одржа се народен собир. Православните христијани имаа можност да присуствуваат на водосветот на храмот и на сечењето на славскиот колач. За животот и делото на Кирил и Методи има огромна библиографија, напишани се над 10.000 студии, прилози и статии, има голем број фрески и икони инспирирани од нив, а многу цркви и образовни институции го носат нивното име. Тие се патрони на Скопскиот универзитет. Во 11 век црквата го прогласила 24 мај за ден на светите просветители Кирил и Методи. Денот во Македонија за прв пат бил одбележан на 11 мај 1860 година во црквата Света Богородица во Скопје. Традиционално, 24 мај беше ден само на образовните институции и просветните работници, а од 2007 година тој е и државен празник на Република Македонија. И владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз на сите православни верници им го честитаат празникот Свети Кирил и Методи. Во честитката на ВМРО-ДПМНЕ стои дека светлиот пример на сесловенските просветители истовремено е аманет да продолжиме на патот за обезбедување подобро образование и научна работа. СДСМ со порака дека исправени пред предизвиците пред кои што се наоѓаме како народ и држава за враќање на основните човекови права и слободи, денешниот голем празник преку успешноста на големата мисионерска улога на светите браќа Кирил и Методи нека не охрабри дека посакуваното може да се постигне. Веќе четврта година како општина Делчево го одбележува 24 мај, денот на сесловенските просветители и покровители на градот. Во рамки на одбележувањето, градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански го пушти во употреба ново реконструираното игралиште во населба Ново Делчево.
24 мај, денот на сесловенските просветители, светите браќа Кирил и Методи, општина Делчево како патрон празник ги одбележа со низа на активности. Одбележувањето започна во текот на вчерашниот ден, откако пред најмалите се представи караванот на Златно славејче 2015. Активностите денес продолжија со света литургија во соборната црква Свети Кирил и Методи, литургија со која чиноначелствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Во рамки на активностите се одржа и света литија од храмот Свети Кирил и Методи до дворот на средното училиште, каде се наоѓа новоизградениот црковен комплекс Свети Климент Охридски. Празник на сесловенската писменост и култура, празник на сите просветни работници и на сите наставници и ученици, но исто така би сакал да го честитам и празникот на градот Делчево како патронен празник, празник на сите луѓе кои што живеат во овој град. Исто така би сакал овие светители кои што се големи чудотворци, мудри оци, силни богослови и понатаму да го просветлуват овој народ, бидејќи просветлувањето ни е потребно, но исто така да измолат мир и благосостојба и единство за сите народи словенски, сплотување и зближување на сите луѓе и да го молат се милостивиот и човеколюбив Бог, кај нас во татковината да има мир, единство и сплотеност. Настанот беше искористен градоначалникот на општина Делчево свечено да го пушти во употреба реконструираното детско игралиште во населбата Ново Делчево. Честит празник, честит именден на сите оние што го имаат името Кирил и Методи. Што да порачаме, ова е во склоп на уредувањето на целиот овој дел, што сме го најавиле досега. Јас се надевам дека изградбата ќе продолжи, дека во скоро време сите содржини кои што сме ги најавиле ќе бидат изградени. Потегот од црква, па завршувањето до двојното тениско игралиште кој што е од Агенцијата за млади и спорт под покровителство на владата на Република Македонија. Така да во скоро време ова ќе биде со сосема наплик. Ова беше еден простор неуреден, сега веќе заличува на една урбана средина. Много е убаво. Што е најубаво од ова што го гледаш? Мене улашките. Како се допаѓа ова што е направено тука? Добро. Највеќе се што се допаѓа? Па се. Си дали е убаво? Да. Што најмногу се допаѓа за овие реквизити? Се. Се, значи ќе си играш и ти чест. Да. Во рамки на завршните активности од одбележувањето на 24 мај, во теке и првата улична градска трка Делчево трча за здрав живот. Од утре 25 мај до 30 мај во Кучани ќе се одржи 51-то издание на Драмски аматирски фестивал, на кој годинава ќе бидат одиграни 15 представи. Освен представените ќе бидат представени и други содржини, како и промовирање на монографијата за Дав Вертикали, чии што автори се Иван Ивановски и Благој Пенов. Утре на сцената во Домот на културата Бели Мугри настапки имаат учениците од гимназијата Гоце Делчев од Куманово со представата Недоразбирање во Димол, со почеток во 20 часот и 15 минути. По нив во 22 часот и 30 минути ќе биде одиграна представата На клупата на Драмското студио при Центарот за култура од Крива Паланка. Целата програма е објавена на официјалниот вебсайт на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија. Сто 156 матуранти, 143 деветоделенци. Се овие бројки калкулираат училиштата во Виница на крајот на учебната година и стартот на новите уписи. Од завчера, 156 матуранти ја напуштија Виничката гимназија, заокружија уште еден така наречен среден циклус од своето образование. Меѓутоа, 143 полуматуранти или деветоделенци го завршуваат основниот 9-годишен циклус. И пред едните и пред другите стојат дилемите, каде, што, како понатаму. Оние кои се одлучиле да си останат во градот имаат повеќе опции за упис во домашното училиште Ванчо Прке, кој оваа година запишува 170 ученици само во гимназиско образование. Продолжува со текстилните профили, конфекцијски оператор и трет степен конфекционер, како и со хемиско-технолошката и машинската струка, каде годинава има и нова насока. Во машинската струка се предвидени да се запишат 68 ученика, распоредени во две паралелки, и тоа машински техничар, една паралелка со 34 ученика и минимум 45 поени, и сообраќајната струка, односно сообраќајниот образовен профил, една паралелка со 34 ученика и минимум 45 поени.
Сега новина во нашето училиште од оваа учебна година е токму оваа сообраќајна струка, односно образовниот профил, сообраќајниот, кој што се отвора од причина, односно од потреба или согледани потреби на локалната заедница да доаѓа до промена на образовните профили, односно да не доаѓа до создавање на образовани кадри само од еден профил кој што ќе бидат премногу бројни, а ќе има недостиг од друг кадар. Дел од полуматурантите се информирале за новиот образовен профил, но сепак си ја зацртале својата цел. Јас сум Софија Иванова, ученик сум и 9 одделение, 901 одделение. Сега завршуваме од ова основно образование, треба да се запишеме на средно, секако дека размислувам на таа тема. Сакам да се запишам медицина во Скопје, но се уште не сум сигурна, затоа треба да размислам уште малку, бидејќи не е едноставна работа. Може би прво ќе запишам гимназија, па одоста факултет. Јас сум Благојче Пишков, ученик сум во 9 одделение. Сега стоиме на пат за што да се запишеме во средно образование. Мој интерес е да се запишеме како медицина, стоматолог или забен техничар во Штип. Додека средното училиште иновира профили за да ги задржи барем домашните ученици, осмолетките се борат да запишат што повеќе правачења. Од 229 деца од таа генерација правачења според списоците на МВР, заклучно со средината на мај, документи во училиштата во Виница доставиле 172 правачења. Останатите ги полнат паралелките во Италија и западните земји. Сепак, од училиштата изразуваат оптимизам од уписните бројки, велат подобро од лани. Единствено, се уште има отпор кај некои од ромските семејства. Од 2 мај оваа година, до сега се запишани сите ученици што беа повикани по училиштето. Запишани се 59 ученици во Виница, 8 во Градеци, 9 во Лески. Се немат озовено на првата покана само 5 деца кои што се од ромска националност. Иако секоја година се повторуваат истите калкулации како последица од емиграцијата, училиштата се уште не презеле поригорозни мерки, освен што од некогашните 30 ученици во една паралелка, сега бројките се сведени на 10 до 15 максимум. Од 3000 до 4000 сезонски работници од истокот ќе заминат на печалба во Италија. Заминуваат луѓе на возраст од 20 до 60 години. Некои од нив се враќаат, некои остануваат. Секоја година во месец мај заминуваат од 3000 до 4000 сезонски работници од Кочани, Виница, Делчево, Македонска Каменица на печалба во Италија. Веќе стартува сезоната за работа на лозје. Ова е повод луѓето од источниот регион да заминат и заработат повеќе. Дел од нив ќе заминат и за Швајцарија, која е причината и маката што македонските работници ги натерала да бараат работа и на овие простори. Бројката до минатата година се има зголемувано, но сега за оваа година се претпоставува дека ќе се стабилизира и ќе остане исто, бидејќи и во Италија има одредена криза и дел од работниците од овде што се бегаат во областа на Швајцарија и во Германија. Најмногу заминуваат на кратко за гроздоберот, ама тие одат на 20 дена и се враќаат. А овие сега што одат, сезонски, сега одат до средината на јули се враќаат најкасно. Превозниците велат дека картите веќе ги резервирале. Заминуваат луѓе на возраст од 20 до 56 години. Младите работат од 2 до 3 месеци и повторно се враќаат во родните места, а некои од постарите ја остануваат, вели Гоце Цонев, еден од превозниците. Горе има голема бројка што живеат, но тие се помалку патуваат. Таму одат секакви. Имаме голем број на македонски граѓани што живеат например во Италија. Одат и млади, претежно младите одат за работа, а постарите одат да им ги чуваат децата за да можат нивните синови и снаи да работат. Сепак голема е бројката во овој месец, бидејќи има најголем временски период за работа, а се очекува и во јуни бројката на сезонските работници да се зголеми. Најчестите причини за појава на пожар на страништата е од човечко влијание. Од територијалната противпожарна единица апелираат да не се пали сувата трева, која може да предизвика поголема штета за околината. Сточарите и земјоделците да ја косат тревата. Дождливата и блага пролет придонесе за бујност на вегетацијата, која со зголемувањето на температурата на воздухот и човечкиот фактор може да представува опасност од појава на пожари. Процентуално, според евиденцијата во територијалната противпожарна единица во Штип, најголем број на пожари се случуваат на отворено.
Палењето на огино или палењето на страништата, така речено, значи тоа највише го фактор е човек, знаеш. Тие што со сточарите кои имаат ситен добиток, тоа е овца, коза, не може да се движи по големата вегетација и оние палат, тоа е првото нивно, нели, објаснување зошто го палат, нели, тоа страниште. Меѓутоа, додека пожарникарите се обучени за санирање на последиците, други, како што се Министерството за земјоделство преку своите надлежни инспектори, се тие кои треба да ја спроведуваат превентивата, односно санкциите кон оние кои не ги почитуваат забраните и ги палат страништата. За тие работи е задолжено Министерство за земјоделие. Значи Штип има инспектор по таа работа и треба малку Министерството за земјоделие да си го тоа преземе. Казните за таквите прекршоци се движат од 300 до 3000 евра. Дали досега некои од нив се имаат соочено со казни? Има негде околу 4-5 човека, више некои више и лежат затвор за таа работа. За опожарување? Да, за опожарување. Значи имаме сега најава, нели, дека имало пожари подметувани, фалати и така да очекуваме, нели, да добиеме покана и ние како вешти лица да можеме да го тоа спречиме. Како што рековме, летото и високите температури доправа се пред нас. Тука и апелот од надлежните до земјоделските производители и сточарите. До сите земјоделци и до сите сточари, значи, да се стрпат или да си ја косат целата трава, за да може да имат, нели, храна за стоката и било што. Ние знаеме дека тоа сувата трева и сувите гранки ги чистиме со запалување, но еве сега еден апел до сите жители на општина Пробиштип и до останатите кои гледа на вашата телевизија, да кажеме дека и со законот е забрането, а и заради безбедносни причини апелираме да не се палат страништата, да не се пали сувата трева, да се известуваат единиците на локалната самоуправа, тоест територијалните противопожарни единици, ако веќе се случува некој таков настан. Минатата година во Штипско се евидентирани над 400 интервенции, а само за првите 5 месеци од оваа година над 250. Тоа значи дека пожарите, за жал, продолжуваат со слична динамика. Само осигурани посеви и плодови им гарантираат сигурна заработувачка на земјоделците. Неповолните временски прилики која зафатија малешевијата ги уништија насадите од јаболка, сливи и житни култури. Деновиве посевите и насадите со овошни плодови во Горно Пијанечко беа зафатени од природна непогода град. Градот им ги уништи посевите и насадите со слива, јаболка, но и житни култури. Земјоделците во осигурување не веруваат, а по секое невреме помош бараат од државата. Само осигурени посеви и плодови гарантираат безбедност, но и сигурна заработувачка за земјоделците, велат од подрачната единица на Министерството. Во овој период е актуелно и поднесувањето барање за осигурување, бидејќи пред неколку дена имавме врнежи од град, за тоа што поголем број од посевите се и веќе уништени. Ги замолувам земјоделците кои што сакаат да си го осигураат својот нивот, нека дојдат овде да поднесат барање за осигурување. Од Винера осигурување велат пак дека во изминатиот период евидентен е константен пораст на нови осигуреници во делот на осигурување на посеви и плодови. Нашата палета на производи е многу разновидна, нуди секакви покритија. Она што го сработат и од што живеат и за кое живеат да им биде обезбедено, и Винер осигурување всушност самото име наше кажува дека ние сме настроени кон победи заеднички и да гарантираме едно партнерско работење со земјоделците, да им овозможиме на нив да бидат спокојни дека она што ќе го работат, дури да се случи нешто што не можеме да го контролираме, значи било каква временска непогода или ризик кој ние го покриваме да направи неочекувано губење на она што го очекуваат како принос од посевите и плодовите кои ќе бидат предмет на осигурување. Ги покриваме оние слободни ризици со работка со Министерството за земјоделие, значи програмата со 60% субвенции, пожар, град, гром, исто така кажуваме дека покриваме и пролетен мраз и поплава како дополнителни ризици. Многу наскоро во Делчево Винер отвара и своја голема продажна канцеларија, значи тука ќе бидеме комплетно присутни за сите клиенти на Делчево, не само за посеви и плодови осигурување, туку комплет за сите класи на осигурување. Анализите покажуваат дека бројот на осигуреници се зголемува, првенствено поради 3 главни фактори: субвенцијата која земјоделците ја добиваат при вадењето полиса, пакетите кои Винер ги нуди на пазарот, како и подигнувањето на свеста за неопходноста од квалитетното осигурување и достатната цена на полисата во однос на заштитата која ја добива земјоделецот.
Социјалните мрежи како Facebook и Twitter стана екстремно популарни во последните години. Сепак и покрај актуелноста на социјалните мрежи, животот пред нивното постоење бил подобар. Интернет е јавно достапен систем на меѓусебно поврзани сметачки мрежи од целиот свет, кои пренесуваат податоци во форма на пакети. Се состои од голем број мали и големи домашни деловни владини и невладини мрежи, кои што заедно пренесуваат различни информации и услуги. Социјалните мрежи како Facebook, Instagram, Twitter стана екстремно популарни во последниве години како кај децата, така и кај возрастните. И покрај прифаќањето на социјалните мрежи, сепак многу граѓани го делат мислењето дека животот пред воведување на високата технологија бил многу подобар и за децата, но и за сите возрастни. Тегови интернети не побркаа, не се знае кој што збори, кој што кажува. Значи претходно беше поарно? Па поарно јасно, не е било толку техника голема и народ си гледа своја работа. А сега ви интернети се е на компјутерот. Тие интернетите тие се за децата, за нас веќе не се. Гледам ги внуците останаа без очи дома по тие работи. Цел ден кога ќе седне, искривија си кишмите со тие интернети. Нема таа игра да видиш што играја по улица децата. Те со интернетот со ова се бават со тоа, дома ни излава. Да знаете. Социјалните мрежи се одличен начин да стапите во контакт со семејството и пријателите, но треба да бидете внимателни колку лични податоци и информации ќе споделите. Во Полска денеска се одржува вториот круг од председателските избори во кој конкуренти се актуелниот председател Бронислав Коморовски и опозицијскиот кандидат Анжеј Дуда, а чиј исход не можат да го предвидат ниту анкетите, ниту аналитичарите. Во првиот круг Дуда доби 34,76, а Коморовски 33,77% од гласовите на избирачите. Според владината концепција за развој на нуклеарната енергија, Чешка планира проширување на нуклеарните централи во Дуковани и Темелин. Првиот блок ќе се гради во Дуковани, а тендерот ќе биде распишан кон крајот на 2016 година. Почетокот на доградбата се планира за 2025 година, а пуштањето во употреба на новиот дел за 7 години. Во Малезија, близу до границата со Тајланд, се откриени најмалку 17 масовни гробници во кои се пронајдени остатоци од припадници на племето Рохингја, кои масовно бегаат од Мјанмар. По откривањето на масовните гробници, Тајланд презеде обемна акција за спречување на организирано криумчарење на луѓето од Мјанмар и Бангладеш. Непалци ги напуштија своите домови во страф од поплави, откако слечиште ја затрупа реката на северозападот на Непал, тешко погоден од неодамнешните земјотреси. Огромни количини кали камења се натрупале во реката, пошто се формирало езеро долго дури 2 километри. Нигерската војска соопшти дека денеска убила десетина припадници на екстремистичката група Боко Харам и ослободи најмалку 20 заложници во операција во шумата Самбиса. Наспроти големиот број нагазни мини во шумата Самбиса, војската успеела да се пробија и во нападот на бунтовничките бази и да убие десетина терористи. Фудбалскиот клуб Регалнеса веќе се обезбеди опстанок во првата македонска фудбалска лига, па така со одигрувањето на денешниот надпревар на сините против Хоризонт Турново не менува ништо. Не се очекуваат големи возбудувања и на останатите престојни надпревари од првата македонска фудбалска лига. Со надпреварите од последното 32 коло завршува 23-та сезона во фудбалското првенство на Македонија. Конечниот пласман на екипите веќе се знае, па денешните надпревари ќе бидат без резултатско значење. По одигрувањето на денешниот надпревар, Вардар како нов шампион на Македонија ќе го има на гостувањето во Кратово и дуелот против Силекс. Црвено-црните ќе ја представува Македонија во Лигата на шампионите, односно квалификациите. За место пак во Лига Европа меѓу квалификациите ќе се борат Работнички и Шкендија. Во плеј-аутот покрај средбите од ова коло останува уште една рунда. Во Прилеп ќе се сретнат екипите на Пелистер Тетекс, двата тима кои следната година ќе играат во втората лига.
Овде е крајот на првиот дневник. Следното информативно издание во 20 часота. До тогаш следете на нашиот веб портал kanalplus.mk. Имајте пријатно празнично попладне.